Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма Глас на надежда. Секој ден, од понеделник до петок, во 8 часот и 30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравието, животни, приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Добро утро, почитувани гледачи. Еве неповторно и ова утро. Ви поздравам сите вас кои ја следите нашата утринска програма во живо, директно од студиото на Глас на надежда од Кавадарци. Ова е христијанско адвентистичко радио. Се радувам што ќе можеме денеска да другаруваме и да ги проследиме содржините кои ги приготвивме за вас. На почетокот еве неколку сервисни информации, како што рековме, денеска е 30 ноември 2021 година. Сонцето изгреа во 6 часот и 37 минути, а ќе зајде во 16 часот и 4 минути. 334 ден во годината. Пред нас имаме уште еден месец, 31 ден до крајот нова календарска година. Што се однесува до денешнава прогноза за времето, еве како таа гласи. Предпладне облачно со повремени врнежи, кои на некои пониски места ќе се менуваат од дожд во снег. Во западните делови ќе се формира нова снежна покривка. Повремени слаби врнежи од снег има и на повисоките делови од Скопската котлина. Во попладневните часови врнежите ќе престануваат и облачноста ќе се намали. Ќе дува засилен ветер од северен правец, наизразен вдолж поврдарието. Што се однесува до временската прогноза за како ќе биде времето, дали ќе биде врнежливо или не, еве ја проследивме, почитувани гледачи. Но температурата гласи дека ќе биде од -4 до -1 во Полошкиот регион, тоа е значи на западниот дел во Тетовско. Во Скопската котлина ќе биде температурата од 2 до 5 степени, Комановскиот регион од -1 до 2, Беровскиот регион од 0 до 3, Гевгелискиот регион од 5 до 9 степени, во Теквишијата, Кавадарци од 2 до 7, Пелагонија од 0 до 4 степени и Охридскиот дел од 1 до 4. Како што приметувате, почитувани гледачи, температурата драстично е намалена и облечете се топло и земете го вашиот чадор ако случајно излегувате надвор, бидејќи денеска, односно утро е доста свежо. За утре температурата гласи дека ќе биде уште постудено, од -9 во Тетовскиот регион до 0, па во Беровскиот од -8 до 4, Скопскиот од -5 до 7 и така натаму. Теквишијата од -3 до 8. Значи тоа е прогноза за утре, која вели дека ќе биде доста студено. Преку денот сончево со мала, а во западните делови умерена облачност. Ке дува слаб до умерен ветер, претежно од западен правец. Иако сме календарски се уште во есента, но сепак гледаме дека температурите драстично опадна, бидејќи веќе на планините имаме и снег и на повисоките места во нашата земја. Ова е христијанско радио, почитувани гледачи, ние нашата програма секогаш ја отпочнуваме со кратка молитва. Господи Боже, Ти благодариме што ни подаруваш уште еден нов ден во нашиот живот и Те молиме нека Твојата милост и Твојата љубов ги огре нашите срца, иако е надвор студено, но Ти ни даваш љубов и милост и заштита. Тоа Те молиме, Господе, во името Исусово. Амин. Почитувани гледачи, добре дојде на сите вас кои во меѓувреме се приклучивте да ја следите нашата утринска програма Глас на надежда. Би сакал да ја проследам денеска и нашата утринска порака, но пред да ја проследиме, еве неколку капки на мудроста да споделам со сите вас. Блажени се оние кои се бојат од Господа, кои одат по неговите патишта. Ке јадеш од плодовите на рацете своји, блазе тебе и добро ке живееш.
Blizu je Gospod do onih koji go barat so iskreno srce. Koji saka nešto da nauči, ke najde način. Koji ne saka, ke najde izgovor. Približi se kon Boga i той ke se približi kon tebe. Ljubовта и искреноста се две нераздвоени крилја, зашто љубовта не може да се издигне без искреност, а ни искреноста без љубов. Вети го тоа што можеш да го исполниш, а потоа исполни повеќе отколку што си ветил. Еве 10 правила за успешен ден. Оди и направи некое добро дело. Повтори го тоа уште 9 пати. Интересна мисла, значи, оди и направи некое добро дело. И повтори го тоа уште 9 пати. Тоа се тие 10 златни правила. Уживај го денешниот ден. Не можеш да направиш ништо за вчерашниот ден. Но денес можеш да направиш утре да биде поблагословено со спомените од добрите дела од денешниот ден. И еве уште едно, радувај се секогаш. Нека овие капки на мудроста, почитувани пријатели, не водат и во овој ден. Нека нашите срца бидат исполнити со радост, со љубов. Иако надворе студено, веќе навлегуваме во зимски денови, но сепак внатрешно може да бидеме топли, милостиви, полни со радост и тоа да зрачи од нас, од нашите лица, од нашите очи. Денешната утринска порака, почитувани гледачи, ја наоѓаме во книгата на пророк Исаија, 41 глава, 70 стих. Насловот е 7 последни зла. Немокните и бедните бараат вода, а неја ја нема. Јазикот им се осуши од жед. Јас, Господ, ке ги послушам нив. Јас, Израелевиот Бог, нема да ги оставам. Тој значи текст од Стариот Завет. Меѓутоа, кога станува збор за 7 зла, вие, почитувани пријатели кои ја познавате Библијата и кои ја читате, знаете дека во Откровение, во последната книга на Библијата, во 16 и 17 глава, апостол Јован ги опишува тие 7 чаши, 7 гнева или 7 зла. Затоа, ако сакате повеќе информации за тоа, може да отворите книгата на Откровение и да ги најдете тие текстови. Меѓутоа, јас сега ќе го прочитам овој коментар врз основа на овој текст од Исаја 41 глава, 17 стих. Кога Христос ќе заврши својата посредничка служба во небесното светилиште, врз оние што му се клањаат над зверот и на неговата икона, и кои го примиле неговиот жиг, ќе се излие неразреден гнев. Казната што се излеала врз Египет, кога Бог имал намера да го ослободи Израел, е слична по карактерот на овие страшни и поголеми казни што ќе го снајдат светот токму пред конечното ослободување на Божјиот народ. Писателот на Откровението, опишувајќи ги овие страшни казни, вели: се појави лоша и лута рана на луѓето кои го имаа жигот над зверот и се поклонуваат на неговата икона. Морето стана како крв од мртовец и умре секое живо суштество во него. Реките и водните извори станаа крв. Колку и да се страшни овие судови, сепак Божјата правда е наполно оправдана. Овие зла нема да бидат сеопшти, зашто инаку сите земни жители би биле уништени. Сепак тие ќе бидат најстрашен камшик што когај да е им бил познат на смртните луѓе. Сите казни што ги снаогиле луѓето пред крајот на времето на милоста биле помешани со милост. Христовата крв ги штитела грешниците да не ја примат полната мерка на казната за својата вина, но на последниот суд Божјиот гнев ќе се излие неразреден со милост. Невозможно е да се замисли искуството на Божјиот народ кој ќе биде жив на земјата која ќе се измешаат минатите неволи и небесната слава. Тие ќе одат во светлината која ќе доаѓа од Божјиот престол. Со посредство на ангелите ќе постои постојана комуникација помеѓу небото и земјата. Божјиот народ нема да биде поштеден од страдања, но сепак нема да изгине. Додека грешните ќе умираат од глад
и од чума, ангелите ќе ги штитаат праведните и ќе ги задоволуваат сите нивни потреби. Но оној што оди во правда му е дадено ветување, ќе има доста леп и водата негова нема да пресуши. Еве, почитувани пријатели, може би овој коментар не го разбираме целосно, но сепак тој коментар е целосно вистинит, зашто се заснива на Светото писмо. Овде вели дека кога ќе заврши Исус со својата посредничка служба во небесното светилиште. Значи, денеска Исус е горе на небото и тој е наш посредник. Кога заминал од оваа планета, кога се вознел, тој отишол горе на небото и тој денеска посредува за нас, зашто е наш спасител, наш утешител и наш водач. Овде пишува дека злата кои ќе бидат и кои се предвидени ќе бидат излиени на земните жители, оние кои го обожаваат ѕверот и неговата икона. Според пророштвата, почитувани пријатели, знаеме дека овде вели ќе се појават лоши и лути рани кај луѓето и оние кои се поклониле на ձверот и на неговата икона. Според библиските пророштва, ձверот е синоним за една голема институција која денеска ја предводи еден човек по име Папа. Всушност, иконата на ձверот е неделата. Оние луѓе кои ќе обожават лажниот ден за светкување, тоа е неделата, првиот ден во седмицата. Овде вели ќе бидат излиени тие 7 зла врз нив. А оние другите кои ќе го почитуваат седмиот ден саботата, Бог ќе ги заштити. Овие зла, вели овде, нема да бидат излиени на целата планета. Значи, ќе има на овој дел или на оној дел. И Бог ќе ги сочува своите верни, оние кои го следат Христа, кои го следат јагнето. Божиот народ нема да биде поштеден од страдање. Значи, тие ќе бидат едноставно ќе ги почувствуваат тие зла, но нема да бидат смртоносни за нив. Но сепак нема да изгине, вели Божиот народ, додека грешните ќе умираат од глад и од чума. Затоа не треба се плашиме како ќе бидат тие денови последни. Ова ќе се случува пред самото второ Христово доаѓање. Тоа нема да трае со години. Тоа ќе трае кратко, неколку седмици или месеци, но сепак Бог, како што го штител Илија таму во планината кога гавранот му носел јадење и Бог за него одвоил една река посебна кај што имало вода да пие и да се храни 3,5 години до оној ден кога и таа река пресушила и морал да замине во едно друго подрече кај една жена во едно семејство и таму да ги помине и останатите денови и месеци. Господ, значи, ќе го чува својот народ. Господ ќе го заштити. Наше е да имаме чврста вера во Господ. Овде пишува дека Сатанат ќе користи секакви моменти, секакви начини да го уплаши човекот. Ќе има помори овде вели, ќе има смртоносни бактерии и се оно што се случува на оваа земја е всушност производ на ѓаволот, зашто тој знае дека има уште малку време и тој сака да ги употреби сите тие денови кога се уште народот живе на оваа земја да го уплаши и да го одвие од Господа. Но Бог ветил заштита. Бог ветил дека тој нема да го остави својот народ. Со тоа ветување ние одиме напред. Продолжуваме сега со песна христијанска, потоа се враќаме повторно во нашата програма. Овој свет е долина на солци, кај пустат силни ветрови, а јас и ти сме само патници. Преко густи црни облаци, мал зрак на среќа блеснува, но набрзо го снемува. Не се плаши, оди храбро, и во добро, и во зло. Бог те води, знај, во животот. Срце нека се насмее, Божи дар е овој
Ovo je život kako nežno cveće što se rađa i vene i što na kraj od seće ostane. Zato apatniku što stradaš, pogledni se ga na gore, kon domot naš nebesen. Bidi srećen, ponso vera, Isus spasni dođa, će ne vodi toj vo večnost tam. Srce neka se nasme, Božji dar ovoj den, sekoj neka prepoznaje vo nas Božja ljubav žive. Mirim dobrom da širi me, Isusa da go sledi me, zadam vidim celio svet, bo nas Božja ljubav žive. Pej mu na Isusa, slavi go po sekoj čas, zadam vidim celio svet, deka Božji deca nije smen, po nas Božja ljubav žive, po nas Božja ljubav žive. Почитувани гледачи, повторно се враќаме во нашата програма. Во рубриката за молитвата секој утро зборуваме за вредноста и значењето на молитвата во христијанскиот живот. Денеска со нас е теолог Ѓурица Пастоницки од Скопје, кој борави во Кавадарци и неговиот престој ќе го искористиме за едно кратко интервју во врска со молитвата. Ѓурица, кажи ни, што представува молитвата за тебе во твојот христијански живот? Би благодарам на поканата. Драго ми да ете денеска можам да бидам со вас и ме прашавте зошто е молитвата важна во животот на христијаните. Па еден духовен писател вели дека молитвата е сушност како дишење на душата, како што нам ни е потребен воздухот секојдневно да го дишиме за да би можеле да обстаниме, така и молитвата за секој христијанин е потребна за да би можел духовно да обстани. Ако нема таа релација помеѓу нас и Бога, тогаш ние не би можеле многу долго ни да живееме. И од таа причина ние мораме да одржаваме релацијата со Бога за да би можеле да бидеме конектирани, како што светлината која ја користиме во нашите домови мора да биде припоена на електричната енергија и ние мораме да бидеме припоени на Бога за да би можеле да го живееме секојдневниот живот како христијани, али пред се како Божи суштества кои сме наместени тука на оваа наша планета Земја. Значи молитвата е потребна секојдневно христијанинот да ја користи во својот верски живот. Да. Имаш ли некое лично искуство во животот свој кога си се молил на Бога, а Бог ти кажал да или не? Можеш на нашите гледачи да го споделиш твоето искуство. Ме прашате за некое моје лично искуство. Еве ќе ви кажам, има многу во животот на секој христијанин, верувам дека има многу искуства и сега некој од нив треба да се излечат. Ќе кажам искуство кога бев на теолошкиот факултет, се сеќавам добро. Во тоа време спонзорите ми беа татко ми и
областа која што ме спонзорираше. Али немав буџет свој џепараc за некои одредени работи кога требаше да купувам. Значи, дали треба некоја книга, тетарка да се купи, јас веќе пари не заработував за да можам да си обезбедам. И се сеќавам дека во неколку наврати се молев на Бога: Господе, те молам, ти знаеш дека денеска средствата ми се потребни, треба да го копирам ово или да купам оваа книга или било што друго што ми беше потребно во животот, ќе му се обратев на Бога и ќе се молев. И интересно е да секретарката на теолошкиот факултет ќе ме викнеше после неколку дена: Ѓурица, имаш пратка. Ја веќе сум и заборавил на таа молитва која сум упатил на Бога. Викам, која пратка, кој сега мене ми праќа нешто, што е сега тоа? И вели, дојди овде да потпишеш, поштарот ти донесе пари. Од кој се, од каде? Од брат ми. Така да во неколку случаеви, така кога се молев на Бога, Бог го потикнуваше брат ми, кој, иако е и ден денеска се декларира како неверник, али Бог се користил со него да, ете, во одредена ситуација го потикне да направи нешто за мене, да ми испрати финансии кои што ми беа потребни во тој даден миг. Така да беше на еден начин орудие во Божите раце, а од друга страна исполнување на молитвата која што јас ме упатив на Бога. Само овде едно подпрашање, кога се молел, значи треба човек да има јака вера. Да, јас бев убеден дека Бог ќе се погрижи на било каков начин, ќе најде начин, средство, али никош не сум ни размислил дека баш тоа брат ми ќе биде. И она што е интересно, кога ќе отидев на некој викенд дома и ќе му го кажев искуството на брат ми вели, па добро, тоа за него беше нормално да брат има тамо и дека му се потребни средствата, али како да се погодат такви ситуации, да баш тогаш кога јас сум се молел, тој биде оне кој ќе исполни мојата молитва. Еве на крајот од ова наше кратко интервју, што ќе им порачиш на нашите пријатели, нашите гледачи во врска со молитвата? Порак за гледателите е следната. Ако сакате духовно да живеете, молете се. Има една прекрасна илустрација која ја често размислувам за неа, али воедно ја исподелувам со луѓето кога сакам да кажам што е молитвата. Во една ситуација еден постар човек дошол во град, не ги видел многуте модерни средства кои што постоели, влегол во една зграда и приметил во еден дел од зградата дека има една чудна врата. И приметил дека пред вратата застанала една старица. Вратата се отворила, старицата влегла внатре и вратата зад неа се затворила. И почекал да види што ќе се случи. После неколку минути од таа врата кога се отворила излегла една млада особа. И тој веле, какво чудо денеска луѓето направиле. Влезеш стар, излезеш млад. Всушност, молитвата би требала да биде токму тоа за нас. Кога ќе влеземе во молитвата, во разговорот со Бога, ние ќе влеземе луѓе кои што сме обременети со многу проблеми, тешкоти во својот живот. Али кога ќе излеземе од молитвата, мораме да бидеме променети. Не оние исти. Зашто? Затоа што мораме да веруваме дека Бог ја чул нашата молитва и ќе ја исполни благовремено тогаш кога тој смета дека е најдобро за нас. Ѓурица, ти благодарам за твоето присуство во нашето студио и за одговорите што ги даде во врска со молитвата. Почитувани гледачи, ние продолжуваме со уште една христијанска песна, а потоа повторно се враќаме во живо во нашето студио. Kama kanya pa
Почитувани гледачи, вие следите во живо утринската програма на Христијанското адвентистичко радио од Кавадарци. Посебен поздрав до сите вас кои во меѓувреме се вклучивте и ја следите во живо нашата програма. Продолжуваме со програмата Наред е животно искуство. Имаме денеска едно интересно искуство, односно тоа е писмо на една млада дама, млада девојка од Македонија, која своето искуство го дели како порака до Господа, писмо до Господа. Јас сакам ово утро да го споделам со сите вас, бидејќи е интересно, ќе ја видиме внатрешноста на ова девојка, што се таа чувствува за Господа, преточено во зборови во овие реченици. Писмо до Господа. Најмил мој Господе, постоја толку многу работи кои сакам да ти ги кажам, толку многу зборови на благодарност за кои не знам да се изразам доволно добро, бидејќи во мојот речник нема толку зборови, во мојот краток живот нема толку молитви, за да можам да ти заблагодарам за се што правиш и направи за мене. Ти благодарам што ме создаде толку чудесно, што сум дело на твоите совршени раце и во секоја клетка од моето тело ги носам твоите отпечатоци. Ти благодарам што беше со мене уште од првиот здив, кој го вдишав и што ме остави никогаш, дури тогаш кога ти свртев грб, дури ни тогаш кога не бев свесна за твоето присуство. Ти благодарам што го слушна мојот копнежлив глас како те повикува и ми подаде рака, го отргна превезот од моите очи, ме прибра кај себе со својата топла и сигурна преградка и со твојата крв ги изличи моите рани. Дојдов пред тебе никаква, извалкана, столчена од гревот, ништо немав да ти понудам, само две празни раце, полни со пропаднати соништа и разочарувања и едно срце ослабнето од гревот на кој толку долго му робував. Но ти ги скрши синџирите, бидејќи ти само тоа го сакаш. Ти го сакаш моето срце кое за тебе беше погодно живеалиште. Ми даде чиста облика и ја поврати на смевката на моето лице. Ти благодарам што ми го осветли мракот, мојата светлина. Ти благодарам на твојата љубов, моја тврдино, моје спасение. Ти благодарам што ме засолнуваш во своите закрила секогаш кој ќе најдат бури во мојот живот. Ти благодарам што направи да прогледам и да ја видам светлината и вистината. Ти благодарам што направи да прогледам и да ја видам денешнината. Ти благодарам што врз моите пеплосни соништа насади цвеќиња. Ти благодарам што секогаш ме држиш толку цврсто и никогаш не ме оставаш да потонам. Ти благодарам што си моја сила, секогаш кога сум слаба, што си мој глас секогаш кога не можам да зборувам, што си мои очи кога не можам да гледам. Ти благодарам што кога сум на дното, ти ми даваш крила да полетам. Ти благодарам што сите звезди ми ги подари на дланка и ми помогна да се исправам и храбро да се соочам со она што ме уништуваше, ми даде сила гревот да го наречам со своето име, да го напуштам светот на кој досега припаѓав и да дојдам кај тебе. Еве ме, Господе, доаѓам, со насмевка на лицето и непопустлива радост се враќам дома. Против сите и против се одам, кај тебе доаѓам да се засолнам во твоите преградки, а знам дека и ти ме чекаш со расширени раце и насмевка поголема од мојата. Се би дала да можам сега да ја видам твојата насмевка и радоста која владее на небото поради тоа што јас решивме да ти го предадеме, да ти ги предадеме нашите животи. Се работи за две лица кои сториле завет со Господа и сега, јас не ги прочитав нивните имења, но станува збор за две девојки кои сториле завет со Господа. Но ќе бидам трпелива, Господи, и ќе чекам, бидејќи знам дека ќе ми раскажеш секога ќе се видиме повторно, кога ќе дојдеш на облаците, да не поведеш во твојот дом, каде што ќе нема ниту тага, ниту плач, ниту грев, каде што се ќе биде
толку совршено, како што си ти совршен. Но со што го заслужив тоа, Господи? Со што заслужив да живеам со Тебе и Твоите ангели? Со што заслужив животот да го дадеш за мене и да ми го овозможиш тоа? Ти беше обвинет за моите престапи, моите гревови ги зеде врз себе, беше камшикуван и прободен и од сите оставен. За секогаш ќе ти благодарам заради она што го направи за мене на Голгота. Сите мои болки, мои гревови страдања, сето зло го зеде врз себе за да ме исцелиш преку Твоите рани, преку Твоите болки, да ми ја вратиш радоста. Твоето срце беше скршено за моето повторно да биде целосно. Каква љубов е тоа, Господи, како пријател си ти што ме сакаш толку многу, иако секојдневно те повредувам, повторно и повторно те растажувам, повторно те камшикувам и повторно со однавената глава доаѓам кај Тебе и ти повторно во својата бесконечна милост ме примаш назад. Прекрасен Исусе, колку сум благословена што те познавам, што си ми се во животот, толку сум среќна поради тоа и толку сум ти благодарна. Промени ме, Господи, обликувај ме според Твојот лик, помогни ми да бидам светлина во овој свет и да ги насочувам луѓето кон Тебе. Помогни ми да покажам колку ги сакам, помогни ми да покажам колку ги сакаш и колку е голема Твојата да бидеш Негово дете. Води ме, Господи, по патеката која Ти ја одбра за мене, а јас ке те следам каде да одиш, славејки те со песни. На сите ќе им зборувам за Твоите чудеса, се додека не дојдеш и не ме поведеш со себе. Те молам, чувај ги и благослови ги сите браќа и сестри во Христа, широм светот, и те молам, излеј го својот дух врз нас, да можеме верно да ти служиме. Помогни ни да ги доведеме дома Твоите изгубени деца. На секој човек му посакувам од се срце да го доживе оно што јас денес го доживувам, зашто нема ништо поубаво на светот од тоа да се биде сакан од Тебе, Господи, и да се живее во Твоето присуство. Ти благодарам што можам да живеам за Тебе и секојдневно да го прославувам Твоето име, спомнувајќи си за Твоите верувања и знаејќи дека ништо никогаш нема да ме оддели од Твојата вечна љубов. Амин. Еве, така го завршува своето писмо, почитувани гледачи, ова млада госпоѓа, млада девојка до Исуса Христа. Толку е благодарна што го запознала. Ја ја познавам лично ова девојка. Навистина имала своји премрежја во младоста, иако и сега е млада, но таа во младите години се предадела во раците Господеви. Таа сторила завет на крштевање. Тоа е еден свечен чин, кога човекот одлучува да го следи Исуса Христа. Почитувани пријатели, доколку имате и вие ваши искуства, може да ги напишете, да ги доставите до нашата редакција, го имате нашиот телефон и нашиот мејл, или снимете ги вашите пораки на видео, аудио, испратете ни ги, а ние ќе ги споделиме со сите вас. Бидејќи секој од нас, верувам, поминува ни своји животни искуства и тие искуства се многу важни. Нас не крепат, не држат да верата наша зајакнува и да одеме напред, а и сите оние кои ќе ги слушнат, зашто верувам дека има луѓе кои исто така имат своји проблеми, своји премрежја, и затоа наше да можеме да им овозможиме на луѓето да ја споделиме таа наша радост или тие наши искуства и тие да се охрабрат, како ова прекрасно искуство на оваа млада госпоѓа која упатила писмо до Господа, односно тоа писмо е упатено до тебе и до мене, ние да се охрабриме. А сега продолжуваме со нашата програма, наред е здрава храна, односно здрави рецепти. Денеска со нас е повторно Маја, која ќе ги сподели своите искуства, односно своите совети. Во наредните 10 минути ја слушаме Маја. Почитувани слушатели, добро утро. Денеска ќе разговараме за најважниот оброк во текот на денот, односно за појадокот. Ќе кажеме во кој период од денот треба да се консумира појадокот, што се треба да содржи еден здрав и квалитетен појадок и ќе наведеме неколку предлози за тоа како може да комбинирате некои намирници за да добиете квалитетен и хранлив појадок.
се препорачува денот да се започне со неколку чаши вода, бидејќи нели во текот на ноќта вообичаено не се консумираат течности и наутро кога се станува, така да се изразиме на понароден јазик, крвта е најгуста и во овој период е најголем ризикот од настанување на некои кардиоваскуларни настани, така што многу е паметно наутро од денот што побрзо да се започне со внес на течности. Појадокот се препорачува да се конзумира во период од 1 до 2 часа по станувањето, значи нема потреба да се конзумира храна веднаш кога ќе станеме од спиење. Исто така нема потреба и многу долго да се одложува, иако секој од нас има различен начин на живот и различни обврски во текот на денот, но ако треба да дадеме некоја општа препорака, тогаш би кажале дека можеби најдобро е појадокот да се зема во период од 1 до 2 часа по станувањето од кревет, односно од спиење наутро. А како што кажавме, течности треба да се внесуваат откако ќе се стане од спиење. Сега да кажеме што се треба да содржи еден појадок за да биде квалитетен оброк и за да ве обезбеди со сите нешта кои што ви се потребни за добар почеток на денот. Појадокот треба да содржи извор на здрави и насложени јаглехидрати. Тука можеме да ги наведеме интегралните житарки, овошјата. Потоа исто така треба да содржи извор на здрави масти и извор на здрави протеини. Како извор на здрави масти, кој што можеби е најпознат како додаток на појадоците, можеме да ги наведеме семињата, сенките, јатките, односно ленено семе, чија семе, бадеми, ореви, лешници, семки од тиква, сончоглед и така натаму. И тие воедно се извор и на протеини и на масти. Значи содржат и протеини и масти, така што со додаток на една намирница обезбедувате внес и на едното и на другото. А извори на почисти протеини би биле некои производи, млечни производи од животинско потекло, например грчки јогурт, кој што има поголем процент на протеини, го има и во безмасна варијанта, потоа белки од јајца и така натаму. Тоа се некои почисти извори на протеини, додека сите други нешта вообичаено доаѓаат во пакет, протеини и масти заедно. Исто така во појадокот како извор на протеини и масти може да се вклучат некои здрави намази, како хумус, намаз од сончоглед, намаз од модел патлиџан и така натаму. И исто така и овие нешта ќе бидат извори и на протеини и на масти. Ако се додаде, например, нели во хумусот малку маслиново масло, тука повторно ќе имаме и протеини и масти. Така што постојат многу различни комбинации кои што може да ги направите, но главното нешто до кое што треба да се држите и кое што треба да го постигнете е појадокот да содржи, како што кажавме, извор на здрави, односно сложени јаглехидрати, извор на здрави протеини и извор на здрави масти. Добро е во појадокот да се содржи и некоја свежа намирница, дали ќе биде тоа овошје или зеленчук, нели зависи од вас, тоа си е личен избор. Лично јас преферирам да консумирам овошје за појадок, а зеленчуците да се застапени во следните оброци од денот, но не е проблем нели да има зеленчук за појадок, па овошјата да бидат застапени подоцна. Сега да видиме практично како изгледа еден појадок и што можете да се искомбинирате за да добиете еден квалитетен и хранлив појадок. Како што наведовме, извори на здрави и насложени јаглехидрати вообичаено се житарките,
што значи можете да изберете квалитетен интегрален леб, житарка во цело зрно, житни снегулки и така натаму. Тоа би биле изворите на здрави јаглихидрати, а протеините и мастите ги наведовме веќе, така што некои комбинации би биле овесна каша, која што ќе си ја подготвите од чисти овесни снегулки. Избегнувајте ги инстант овесните каши и другите инстант житни каши, бидејќи содржат многу бои, адитиви, засладувачи и секакви не баш многу здрави додатоци внатре. Значи, зборуваме за овесна каша која што е направена од чисти овесни снегулки или пак од цело зрно овес кој што ќе се го сварите. Оваа овесна каша може да ја искомбинирате со јатки семки и свежо овошје. Например, можете да си подготвите овесна каша од овесни снегулки, ленено семе, чија семе и едно јаболко и рака црвено овошје, дали се тоа вишни, аронија, капини, рибизли, небитно. Црвените овошје се многу здрави, бидејќи содржат многу мокни антиоксиданти, а не содржат толку многу шекери, така што мала количина на црвено овошје додадена во појадокот е одлична навика. Освен житните каши, значи не мора да се работи за овесна каша, може тоа да се подготви од било која друга житарка, или јачмен, рж, палента може да биде, просо, киноа и така натаму. Сите житарки може да влезат во игра и кашите обично така се подготвуваат, или ќе си сварите цело зрно житарка, или ќе си сварите снегулки од дадената житарка и тоа го комбинирате со неколку лажички јатки и семки и со некое свежо овошје. Можете да си правите секакви комбинации од сите семења, семки, јатки, овошја и житарки. Не, како што кажавме, може да биде и просо варено со 2-3 лажички сончоглед или семки од тиква, неколку бадемчиња, една банана и рака повторно црвено овошје, вишни, капини, малини, рибизли, било што. Потоа другата комбинација за вкусен и хранлив појадок може да биде интегрално лепче со некој здрав намаз. Пример за ваква комбинација е интегрално лепче со хумус, тоа е нели паштета или намаз од наут, односно леблебија. Ова може да го искомбинирате со неколку маслинки, со некој зеленчук, овошје да си каснете пред ова или после ова, како ви одговара вам. Така, може да се користат и други намази, намаз од сончоглед, намаз од авокадо и така натаму, урда, павлака, значи комбинациите се безбројни, некој кој има потреба од повеќе протеини или од повеќе калории за појадок, може во овој појадок да се вклучи некое варено јајце и така натаму. Значи ова би бил втор предлог за комплетен и хранлив појадок, односно интегрално лепче со некој здрав намаз, плюс извор на додатни протеини, зеленчук или овошје. Третиот предлог за здрав појадок може да биде смути, тоа е нели многу популарно сега. Тоа е лесен појадок и брз појадок, а ако запазиме неколку совети може да биде и комплетен појадок. Кога смутито би било комплетен појадок? Тоа ќе биде комплетен појадок ако освен овошје внатре има извори на сложени јаглихидрати, на протеини и масти. Значи, ако сакате смутито да го направите комплетен појадок, тогаш можете да го креирате на овој начин. Во смутито треба да има парче овошје, може да додадете и црвено овошје, како што кажавме, например, јаболко, круша или банана, плюс една рака црвено овошје, плюс неколку лажички снегулки, житни снегулки или варена целозрно житарка и неколку лажици јатки или семки.
за да имате и масти и протеини, сложени јаглехидрати и свежи намирници. Пример еве за едно смути кое што може да замени поедок би било комбинација од банана, мандарина, 2-3 лажици овесни снеголки или јачменови снеголки ржани и така натаму, 2 лажици семки од тиква, 1 лажица чија семе, 1 лажица кокос и така натаму. Може да додадете и малку мед, доколку сакате поблага варијанта, тоа си е личен избор. Важно, ако сакате смутито да биде појадок, тогаш треба да ги содржи сите овие нешта. Мислам дека денеска дадовме доволно предлози за здрав и комплетен појадок и се надевам дека ќе пробате некои од овие комбинации и дека ќе ви се допаднат. Здравиот појадок. Како прилог овутро сакам да споделам еден рецепт, почитувани гледачи, здрав појадок со просо или од просо и суво овош. Еве, проследете го, може да го запишете, драги домакинки, вие кои ги приготвувате оброците, доручковите или вие мажи, како да кажам, за сите нас ова ќе биде интересен појадок, состојки за 4 лица, 150 грама просо, 2 лажици масло од репка, 6 урми, 15 грама гоџи бобинки, 2 лажици чија семе, 20 грама суво грозје, 600 мл напиток од бадеми или од соја. Еве како тоа може да го подготвите. Просото треба добро да се измие, да се исцеди и покриено да се вари во 700 мл на тивок оган околу 10 минути. Потоа се трга од огнот и се остава да стои уште 10 минути. Капакот се трга и се додава маслото од репка и со вилушка се промешува. Се сечкат урмите, а гоџи кратко треба да се натопат во топла вода и да се исцедат. Урмите, гоџи бубинките, чија семето и сувото грозје се мешаат во просото. Напитокот од бадемите или соја се подгрева и се мати додека не стане пенлив. Потоа се прелева преку мешаното просо со суво овоше. По желба може да се додаде и свежо овоше. Еве, тоа беше нашиот предлог за појадок од просо и суво овоше. Почитувани пријатели, драги гледачи, сакам при крајот на ова емисија, пред да поминеме на следнава рубрика, за сите вас кои имате проблем со пушењето, ви нудиме 5-дневен план за одвикнување од пушењето. Значи, сите вие кои имате проблем или вашите пријатели, ваши роднини со цигарата, да се ослободат од тој порок, еве ви нудиме бесплатен примерок на овој 5-дневен план за одвикнување од пушењето. Напишите ни, јавите се во нашата редакција, а ние по пошта бесплатно ќе ви ја испратиме. Зошто да се мачите? Зошто да потребувате некои други средства за одвикнување, кога можете на едноставен начин, со добра волја, со ваша одлука, да се ослободите од тој навистина порок кој човекот го има во својот живот. Продолжуваме сега со уште една песна, а потоа повторно се враќаме да проследиме последната рубрика во нашата утринска програма. Ubi
Poštovani гледачи, пред нас е последната точка од денешната утринска програма. Зборуваме за исчезнати градови и цивилизации. Едноставно ќе се подсетиме на она што Библијата го запишала многу одамна, а денеска археолозите го потврдиле. Денес ќе зборуваме за Петра, црвениот град, стар како половина од времето. Источно од реката Јордан, во денешната држава Јордан се наоѓа мали држави кои се од голем интерес за сите студенти по археологија и Библија. Иако овие земји не се толку познати како Израел, сепак тие се мощни богати во поглед на библиската историја. Во старозаветно време тие биле татковина на едомците, моавците и амонците. Таму се населиле и 2,5 израелски племиња. Кога еден посетител ќе се најде источно од реката Јордан, ќе се сети дека таму се случувале или се случиле неколку библиски настани. Јордан е магична земја со фасцинантни пустини, прекрасни оази, блескави градови и заборавени цивилизации. Повеќето од денешните жители на тој крај се арапи, горди синови на пустината. Некои од нив се бедуини, кои се уште живеат онака како што се живеело во времето на патриарсите. Меѓутоа, модерниот живот извршил силно влијание врз селата и градовите како што е Аман, па тие воопшто не се разликуваат од другите градови на запад. И јорданците удушевено се стремат кон сјајот на модернизацијата. Аман е модерен град кој од авион наликува на јато бели лебеди, затоа што куќите се нови, модерни и убави. Додека патував низ земјата на едомците, во неа денес се наоѓаат урнатините на древниот град Петра, на моавците, во неа се старите градови како што се Девон, Мадаба и планината Небо. Се искачив на планината Небо и како и Мојсей од низиниот врв ја посматрав хананската земја. Вистина, прекрасен е тој предел. Библијата го опишува, но еве писателот на оваа книга е учевидец и бил и престојувал и во тој дел на Израел. Петра, грчки Петра, значи карпа, латински Петрае, арапски исто така што значи карпа е археолошки локалитет во јужниот дел на Јордан, обкружен со планината Еш-Шара, на 150 километри од Мртвото море и исто толку Црвеното море. Во древно време Петра била главен град на народот познат како Набатејци или Невутејци. Врвот на својата мок Петра го достигнала во времето на Набатејците во 4. век пред Христа. Богатството дошло преку трговија, бидејќи се наоѓала на трговскиот пат од Арабија во Месопотамија и се до Средоземното море и на пристаништата во Сирија. Еден од најфасцинантните градови на стариот свет токму денес се овие урнатини на Петра во Јордан. Розовата боја на високите карпи во кои е издлабен градот, како и тесните скриени премини кои водат до градот, оставаат импресивен впечаток. Петра се спомнува и во Библијата под името Села, што преведено од хебриски значи камен. Арапите нарекуваат Мојсева долина. Тргнувајќи од Аман, главниот град на Хашемитското кралство, по стариот антички пат на кралевите може да се стигне до Петра. Библијата ни известува дека старите израелци во времето кога навлегувале во Египет, делумно минувале по овие возбудливи патики со екзотична убавина. Можеме да се воскитуваме на храброста на Мојсей, додека го водел својот народ преку непознатите и опасни тесници и низ кои морале да поминат. Еве, почитувани гледачи, ова беше само дел од историјата на Петра, град кој е спомнат во Светото писмо. Денеска археолозите тоа го потврдиле дека тој град бил постоел. Многу чудни работи се случувале во тој град и околината. Вие сите кои сакате да имате Библијата, почитувани гледачи, за кои ќе читате за овие стари цивилизации, за овие стари градови кои ги спомнуваме секој утро во нашата емисија, може да имате Библијата бесплатно во ваши раце. Ваше само да доставите ваши податоци, име, презиме, место на живење, улици и број, а ние ќе ви
испратиме по пошта или нашите соработници ќе ви ја достават до вашата домашна адреса. Почитувани гледачи, еве дојдовме до крајот на оваа наша утринска програма. Вие следивте утринската програма на Христијанското адвентистичко радио од Кавадрици, Глас на надежта, кој го имитуваме секој утро од понеделник до петок. Ви закажувам повторна средба утре наутро во 8 часот и 30 минути. Биете благословени, чувајте се и се гледаме до утре. Пријатно. Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравието, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме.